Ова 29-то априлско по ред вечерје во уште едно издание, 10-то по ред мало јубилејно на Дијапазонот. Добре ми дојдовте во уште една орбита, овој пат повторно со нашиот вечерашен соговорник и гостин, доктор, специјалист педијатар Климентија Матовски. Докторе, добра ви вечер. Добре ми дојдовте. Добра вечер. Добра вечер на сите. Ете, како маличка најава на сето она што вечерва ќе го говориме со нашиот гостин, со доктор Климентија. Ќе се надоврзува на некој начин она што имавте можност да го следите во претходната емисија, а за кое што проявивте доста голем интерес. Ете, уште на самиот почеток една покана за сите вас, доколку сте заинтересирани, а сè е поврзано во врска со вашето дете или детето на некој од вашите поблиски, да се обратите на нашиот студиски телефон 71886, да го поставите вашето прашање во режија, на кое што прашање подоцна при крајот на нашата емисија, нели, сигурно ќе се обидеме да дадеме и одговор. Ако во претходната емисија говоревме околу проблемите со дојките, овој пат повторно би говореле за проблеми, меѓутоа упатени на релација деца и изведување на самиот акт на доењето. Во претходната емисија, докторе, рековте дека еден од проблемите што посериозно, нели, ги загрижува мајките, особено во периодот кога ќе ги дојат децата, е кога детето одбива да цица. Со овој проблем многу и мајките се имаат судрено, па еве нека биде ова и тема на ова што вечерва, нели, ќе го говориме, јас го најавив. Всушност ќе ни кажете ли за што станува збор? Да, секако. Морам да кажам дека еден од најтешките проблеми, проблеми кои што можеби најмногу ги загрижуваат пред се родителите, мајката, таткото и сите домашни, е кога детето и покрај сите напори, усилби што родителите, мајката поготово, ги прават околу доењето на своето дете, детето во одредени ситуации за кои што сакаме да се обидиме вечерва малку да пошироко поразговараме, едноставно одбива да цица. Тоа се нервира, плаче, мајката честопати заедно со него и таа се нервира, исто така болно и жално плаче, детето одбива да цица и еве на талопот веќе можеме да прочитаме дека нешто се случува, а мајката, родителите воопшто не знаат што се случува и зошто практично детето одбива да цица. Па еве, вечерва да направиме еден обид, додека трае овој убав телоп, да се обидеме да дадеме така прво во почетоков некои воведни зборови, што ова практично значи и зошто, во кои ситуации детето одбива да цица. Честопати причина да се прекине и навистина доењето, односно излачувањето на млеко кај мајката, е кога детето подолго трајно, поупорно одбива да цица. Но сепак, пред да почнеме да го елаборираме овој проблем, веднаш да им кажам на нашите гледачи, на нашите вредни мајки кои што сакаат да си ги дојат децата, дека оваа состојба најчесто може успешно да биде надмината, доколку постои желба, волја и услови кај мајката да продолжи со доење. Одбивањето, сигурно, одбивањето на детето да цица, сигурно, буквално секоја мајка ја преплашува, ја вознемирува, ја растревожува. Таа тогаш се чувствува немоќна, потиштена, нерасположена и оттука сета таа нервоза која што станува еден круг во целото семејство, да, се пренесува и на другите членови на семејството. Едноставно настанува една немила ситуација дома, детето плаче и оттука сиот тој страв кај родителите. Понекогаш бебето може добро да биде поставено на дојката, а сепак да не цица или да не голта. Или пак да не цица доволно, слабо да цица. Понекогаш бебето плаче и се лути на самата дојка. При првиот обид мајката да го дои, тоа е нервозно, одбива и така натаму. Некогаш бебето цица кратко, минута, две, три, за многу брзо да се оттргне од дојката, да се расплаче, да се вознемири, и тоа веќе е ситуација кога просто сите обиди на мајката да си го дои детето за успешен подој се расипани, се неуспешни едноставно. Понекогаш бебето сака да ја прими едната дојка, но не сака другата. Така да, тоа е се една целосна нервозна ситуација. Е, сега, за тоа е потребно да знаеме како да процениме зошто бебето одбива да цица, што се случило, секако дека нешто се случило. Се случило нешто, пак стално повторувам на тоа свето тројство, поврзаноста меѓу мајката, детето и околината, средината. Значи, некаде во тој синџир нешто се пореметило, па што детето престанало да сака да цица и да знаеме како на оваа мајка да и, овај, да и пристапиме, како да и помогниме. Тоа е помош која што во таа дадена ситуација навистина на мајката и е потребен поддршка и е потребна и потребна и е помош. Јас би молел следниот слајд од режијата. Е така. Прво на што би морале ние да обратиме внимание, тоа се неколку фактори кои што во главном се главната причина за детето да одбива да цица. Значи, мора подробно сите овие неколку фактори што се на телопот да, овај, да бидат расчленети, да лекарот, дали во советувалиштето кај нас, дали сега веќе еве матичниот лекар или кој било кој што се грижи за тоа дете, ќе треба да заедно со родителите, со мајката пред се, да ги расчленат овие. Прво на што мора да се обрати внимание, дали е детето болно? Дали можеби не сака да цица заради болест? Па еве, да поразговараме малку прво на ова прашање, дали е болно. За тоа многу пати, најчесто и самата мајка ќе може да даде одговор, се разбира, меѓутоа лекарот е тој што треба да каже. Ако е добро поставено на дојката, ако во околината, во средината е се во најдобар ред, ако проблеми со дојките нема, ако мајката има доволно млеко, ме разбирате? Тогаш што се случува со тоа дете? Значи, најверојатно дека се работи за некакво заболување, некаква болест кај детето, што ќе треба да се сигурно третира, лекува понатаму, за тоа заеднички ќе треба да најдат Да се надмине. родителите, да. Второ, дали детето има некаква болка? Болка, било каква, па физичка, сигурно. Премда, еве, добро прашате, не мора да биде само физичка. Ние понатаму во вечерашниот разговор ќе видиме дека може и други, и од психички план да можеби детето, јас веќе неколку пати реков, можеби бара топла прегратка од страна на мајката. Така да, секој случај, дали некаква болка, да видиме дали нешто некаде на телото има некоја модринка. Ова особено, да кажеме, е многу битно кај новороденче, дали има некаква повреда од актот на породувањето, на главата, на телото. Кај што во првичните моменти не била забележлива, нели? Да, сигурно. Или не била забележана, или во првите моменти уште немало модринка. Не се манифестирала, да. Сигурно. Да. Така, тоа е тоа. Понатаму да видиме дали можеби му е затнато носето, па при актот на цицање не може да диши детето. Да. Ме разбирате? Да. А со тоа не би можело, нели, се пореметува посилен рефлекс е рефлексот за дишење, детето, трудејќи се да диши, ја отвора устата, затоа ја напушта дојката. Така да и тоа е еден од факторите. Е, понатаму, да кажеме, морам пак, нека ми простат многу од гледачките, меѓутоа морам да кажам, некои средства, ние во медицината ги викаме дроги, нека не ме разберат погрешно гледачите, многу лекарства, Спаѓаат во тоа. Многу, да речеме, повторно, никотинот, цигарата. И тој на некој начин Да, друга пречка. Средствата за смирување кај мајката, апаурини, седативи, ние обично ги викаме, овај, исто така, алкохолот исто така може да делува вознемирувачки кај детето и сето тоа да, како да кажам, сето тоа да Индиректно се резултира, манифестира да, на самото дете. Резултира со одбивање на детето. Понатаму, има некои други моменти кои што исто допринесуваат. Еве да ја замолиме режијата следниот слајд да ни го покаже, кои што допринесуваат, еве, овде неколку фотоси да видиме, болни деца, е така, за среќа морам да кажам, толку тешко болни деца е веќе така поретко, меѓутоа, ете, да, колку да ги заинтригираме родителите. Еве овој телоп е оној што го побарав, благодарам на режијата. Овој, значи, ако установивме заедно со мајката дека не се работи за некаква проблеми кај мајката, не се работи за некои лекарства кај мајката, ако не се работи за болести на дојките, пореметувања околу дојките, ако не се работи за недостаток на млеко, е сега второ на што треба, и не е болно детето, овај, второ на што треба да видиме, да обратиме внимание, тоа е, овде е крстено како грешки во доењето, односно дали постојат некакви потешкотии во самата техника на доењето, па еве ќе напомнам, да, ќе напомнам што со тоа сакам да кажам. Тие таквите потешкотии и грешки сигурно дека можат многу лесно да го депримираат детето, да го онерасположат и да го пореметат пријатното чувство при доењето и тоа да го одбива доењето. Е, и сега овде се напомнати неколку можни причини, на пример, прво е хранењето со шише, употребата на разни цуцли, лажалки и така натаму. Ние веќе многу пати кажавме, да, тоа го расчистивме, дека детето се збунува, не знае што е што и едноставно престанува да цица. Е, сега, многу е честа причина кога мајката има недоволно или премногу млеко. Да. Кога е недоволно, детето се нервира затоа што не добива онолку колку што му треба, а кога е премногу, тоа му тече, се загрцнува и тука веќе доаѓа до состојбите што во претходните емисии ги крстивме како полни или преполнети дојки и ние кажавме и пак и вечерва ќе повториме неколку пати, нека не ни замерат гледачите на повторувањата, али сето тоа е во интерес да се убаво некои работи забележат и да се потцртаат, запаметат сигурно. Значи, ако е проблемот во недоволно млеко, треба да направиме се да тоа биде повеќе, ние кажувавме и пак и вечерва ќе во вториот дел од нашиот разговор ќе укажеме на тоа што треба мајката да прави за да има повеќе млеко и ако е премногу млеко, тогаш што треба мајката да направи, да се измолзи или на било кој начин да го испразни млекото, да ги омекни дојките, за да на детето некако поумерено му доаѓа во устето млеко и за тоа ќе покажеме некои примери во вториот дел од овој наш разговор. Понатаму, во проблемите со техниката на доењето, ние покажавме неколку фотографии, фотоси, неколку слајдови и на филмот што го прикажавме, како детето треба да се придржува, никако не смее да биде притискано неговото главче, затоа рековме како да лежи на раката. Начинот на кој што е поставено, да. Така, поставеноста на дојката. Понатаму, притискањето на градите исто така во оној дел над кафејавиот дел, што ние медицински го викаме ареола, со показалецот исто може да ги притиска одводните каналчиња, оние гледачи кои што од почетокот не пратат, ќе се присетат на сликата, на анатомската слика на дојката, што ја прикажавме, сѐ на сѐ, значи, доењето настанува неприкладно и заради тоа бебето се лути и ја одбива дојката. Понатаму, мајката честопати неприкладно ги придржува дојките, ги тресе и сето тоа му оневозможува на детето уредно да цица. Понатаму, ограничувањата во доењето, во подоите. Што сакам со овој дел на телопот да кажам? Сакам да кажам дека ние сега препорачуваме доење тогаш кога детето ќе побара. Значи, не режимски како што порано, да. Самото дете ќе си створи режим кога му треба. Да. Значи, да не се ствараат некои вештачки режими. Понатаму викаме потешкотии во координирањето. Што сака тоа да каже? Потешкотии во координирањето меѓу мајката и детето, во контактот. Да. Значи, приодот на мајката во самиот акт на доење кон детето и на сета средина треба да биде многу прикладен и тој е секако, пак повторуваме, индивидуален и инсистираме на контактот, блискиот контакт на детето со мајката, кожа на кожа. Ние покажавме и на слајдови, прикажавме и во филмот, значи, кога мајката си лежи мирно во убаво затоплена просторија, покриена заедно со детето под еден покривач, под едно ћебе, но голо дете на гола мајка, а на еден друг слајд прикажавме исто таква положба на контакт кожа на кожа меѓу таткото и детето. Сето тоа е, значи, во функција на добра координација меѓу мајката и детето, меѓу таткото и детето. Понатаму на телопот се гледа напишано одбивање на една дојка. Видите, да ви кажам. Никогаш двете дојки не се еднакви. Да. Иако се еден ист орган, меѓутоа не се еднакви, нити анатомски сигурно се, меѓутоа нити функционално. Надворешно, па дури и функционално, никогаш двете дојки не ствараат еднаква количина на млеко. Да. Никогаш двете дојки не пуштаат еднакво млеко, не даваат еднакво млеко количински на детето, нити пак еднакво лесно. На едната може да треба поголем напор на детето да прави, на другата можеби помал напор. И заради тоа не така ретко се случува детето да одбива една дојка. Е, сега, ако мајката не е доволно упорна, тогаш дојката која што помалку ќе ја прифаќа детето, може многу лесно да почне да ствара помала количина млеко и детето сѐ повеќе и повеќе ќе ја одбива таа дојка и така тоа веќе води кон пресукнување, исушување на таа дојка, како што ние викаме, пресакнување на лачењето на млеко. Затоа во тие случаи мајката мора да инсистира да му ги понудува и двете дојки. И на крај сум напишал овде причини од страна на мајката. Ние веќе нешто кажавме, меѓутоа да повториме. Причините можат, да кажеме, разни болесни состојби кај мајката. Да биде болна. Може мајката да е нервозна заради некои други фамилијарни или лични или причини, и уште што ли не би можел тука да набројам. Да. И сето тоа да се манифестира и кај детето. И кај детето да се манифестира, да кажеме, една помалку заинтересирана мајка, некој ќе каже: „Па зар има такви?“ Има. И покрај тоа што мајката мисли дека му се пружа исцело себе си на детето, меѓутоа да не му се пружа на онаков начин на каков што детето бара. Ме разбирате? Да. Така да и тоа може да биде една од причините, така да, еве, повик до сите мајки кои што имаат ваков проблем, нека се преслушаат и себе си. Нека се преслушаат и себе си, така да најчесто може да се открие причината за ваквото постапување на детето, за одбивањето на детето да цица. Да. Е, после, молам, следниот слајд, видите, ние на следниот слајд ќе прикажеме различни промени што се случуваат и кај детето, и кај мајката, и во средината. Ево, ова е на мајка која што си го дои детето. Молам, следниот слајд. Ќе видиме промени. Видите сега вака. При различни промени кои што детето малку поболно ги прифаќа, да, или едноставно не ги прифаќа, тогаш се случува, ете, под наводници со црвените букви сум напишал, штрајк. Штрајк против, односно, против штрајк, протестирање, во смисла, да, протестира детето, не сака да цица. На тој начин ете ги манифестира, да, неугодност. Точно така. И еве, малку ќе застанам тука за да објаснам. Веднаш под насловот промена пишуваме и бебето чувствува. Јас многу често инсистирам кај родителите да укажам на фактот дека детето не е, постои една убава латинска поговорка, дека табула раза или избришана буква. Тоа навистина е таква во почетокот. Меѓутоа, само привидно. Да. Ние уште во почетокот на нашите разговори укажавме дека детето чувствува уште во утробата на мајката. Чудоневидувачки е фактот дека детето уште како новороденче умее да препознае многу, многу работи. Например, сега веќе со сигурност медицината знае дека детето уште како новородено чувствува болка, чувствува изопшто болка. Да. Чувствува болка стомачна. Чувствува болка ако го повредите, ако го, да кажеме, притиснете, ако го, што знам. Чувствува топлина, чувствува студ, чувствува близок приот, ја чувствува топлината на кожата на мајката. Да. Ме разбирате? Ако тоа е така, зошто да не веруваме дека тоа и, можеби, во некои ограничени граници, меѓутоа тоа и размислува, еве, под наводници да кажеме. Разбирате? Секој случај, но и новороденчето е, а да не зборувам веќе да кажеме за во тек на вториот, на третиот месец, а и дури и новороденчето препознава полно работи, чувствува. А во четвртиот месец тоа веќе ја познава мајката на големо, разликува меѓу некоја друга жена и својата мајка. Така да мора сите заедно да сватиме дека детето е чувствително човечко битие. Например, при состојби, еве горе со зелените букви сме написале делење од мајката. Видите, дури и најмало бебче, ако се одвои од мајката или од бабата со која е стално, еве, сака на некој роден ден мајката, таткото да појдат, па ќе го остават на друга особа да го чува детето, веќе детето го чувствува тоа. Многу често се чувствува самата поврзаност. Да. Самата поврзаност на детето со мајката и веќе тука се ствара некаква нервоза кај детето и она, ви убаво рековте пред малку, некаков револт, некаков протест. И еден од тие револти, протести, можеби ќе биде одбивањето да после цица уредно. Понатаму, ново лице во средината околу детето. Ова што досега кажувавме. Детето навикнало на лицето, на мирисот на мајката, навикнало. Сега одма друго лице, друга личност, друга особа и веќе тоа е за детето аларм дека нешто се случува во неговата средина и тоа се чувствува загрозено. И ете еден револт. Понатаму, промена во навиките на мајката. Оние вообичаени процедури, оној вообичаен ритам на живеење, ако мајката го поремети, го чувствува детето. И исто така тоа може да предизвика овој револт, односно одбивање на цицање, штрајк, кон цицањето. Посета, врева, пушење во просторија, во просторијата. Разбирате? Сето тоа може да го вознемири детето. Или, на пример, некои состојби со мајката, болест, нервоза, стрес, бркотници во фамилијата од различни причини и мензес, новиот мензес кај мајката, да кажеме, ако неколку месеци немала менструален циклус, мајката сега, после неколку месеци се воспоставува, тоа зависи од случај до случај, кај некои жени порано, кај некои покасно. Секој случај, ново воспоставениот циклус на мензес кај мајката веќе може исто така да створи една нервоза и кај детето и одбивање на доењето, заради повеќе причини, промена на вкусот на млекото и така натаму, сето тоа може да делува. Настанување на нова бременост кај мајката исто така може да го поремети нормалното доење кај детето. И еве, видите, долу сме написале нов парфем, нов сапун, некоја нова храна што ја прима мајката. Исто така може да биде од честопати пресудно значење. Затоа, викам, проблемот е многу широк и мајката која што ќе има вакви проблеми, ја повикуваме, нека биде смирена, нека овој проблем се обиде сигурно и сама, сигурно и со најблиските дома, со таткото на детето, со најблиските во домот, да го решат, меѓутоа, исто така, нека не заборават дека сме и ние тука, дека помош, нели, од стручни лица. Сигурно дека заедно сите можеме секако многу повеќе да помогнеме и полесно да се оваа состојба, тешка состојба. Ние секој ден се судруваме со мајки кои што се навистина преплашени. Да. Мајката кога не цица детето, кога не сака да цица, а знае дека му е време за цицање, знае дека е гладно детето, знае дека треба да му понуди да цица, а тоа не сака, тогаш настанува, викам, еден круг на стресни ситуации, детето е расплакано, да, разнервирано. Јас мислам дека имаме еден слајд, ако може режијата, една мајка со едно бебе израсплакано. Тогаш многу често и мајките знаат да си поплачат заедно со бебчето, а да не зборувам, еве, јас сум дедо, па колку мене ме боли кога внучето ми плаче дома, тоа е страшно, навистина, и признавам дека Значи, ги погодува сите членови на потесното семејство, подеднакво. Еве, видите, на овој целоп, мајкава е преплашена, се чуди што да прави, ова дете е разнервирано, расплачено и, верувајте, навистина, целото семејство е растревожено и на овие луѓе навистина им е потребен човек кој што ќе им помогне и мој совет е сигурно најдобро би било да тој човек биде стручно лице. Нека повелат, викам, на кај матичниот лекар, нека повелат во нашата педијатриска служба, а секако најмногу нека повелат во нашето советовалиште. Ние, јас еве стално повторувам, сме секогаш тука и на комплетно располагање на ваквите родители да им помогнеме денес. Да се разрешат сите овие случаи. Сигурно, денес имавме во советовалиштето една мајка која што дојде сета преплашена, ми кажа дека со интерес, еве, нека биде ова и мој поздрав за таа мајка, се договоривме вечерва да не слуша, да не гледа, да се обиде да она што сабајлето во советовалиштето јас не успеав да ја покажам, беше зборот вечерва да чуе се она што ќе ја интересира. Еве да го кажам случајот за што се работеше, тоа е една мајка која има бебче точно од еден месец и вика, ве послушав, па со сите усилби се трудам да го дојам детето, меѓутоа тоа не сака да, безуспешно не сака да цица. Да, тата ми исто. Го прегледавме детето, не беше болно сигурно. Ја прегледавме мајката, немаше никакви проблеми, нити здравствени, нити со дојките, се беше во ред. Меѓутоа, јас сум длабоко убеден дека во прашање беше, можеби, малку техниката на доењето, иако практично ни покажа мајката тоа дека е, меѓутоа, добив впечаток дека некако околу тоа доење се мешаат повеќе лица во домот. И таа беше дојдена со уште една жена која што е медицинска сестра, кај нас во медицинскиот центар вработена. Јас лично добив впечаток дека има тука, да не ги наречам конфликтни ситуации. И јас ги замолив, дајте, дозволете и мајкава сама да смирено, да седне, да, ние укажавме на некои проблеми што можевме моментално да ги видиме, покажавме и некои фотографии, некои слики, и јас сум длабоко убеден дека таа мајка за два-три дена ќе дојде многу, многу порасположена, многу посреќна, после тие наши укажувања. Па ете тоа како, нека послужи како пример, молам од режијата следниот слајд, да одиме понатаму со нашата проблематика. Е, сега вака, видите. Овде стои дека имаме ситуации на очигледно, но не реално одбивање. Видите што сакам со ова да кажам. Со сакам да кажам дека, еве да речем, точно за овој пример за кој што денеска зборував, точно се работи за очигледно. Тоа навистина се нервира детето. Се нервира детето. Меѓутоа, видите, за еден месец детето беше околу 600 грама напреднато. Што значи нормално се. Тоа е веќе во граници на нормала. Ние уважуваме еден стар принцип на процена на напредувањето на детето, во првото полугодие да напредуваат по отприлика 600 грама месечно. Некои напредуваат и повеќе, затоа некои напредуваат помалку. Така да, а детето комплетно беше прекрасно, да речем. Здраво бебче, едно ведро, расположено, крепко дете, со бистар поглед, со се во ред. Разбирате? Така да нема причини да се за тоа дете плашиме. Значи, тоа вистински очигледно изгледа дека детето одбива, се нервира, меѓутоа, ете, зашто да не дозволиме дека и некои деца, на пример, се и по природа малку потемпераментни, да не речам понервозни? Како што се случува. Многу често, зашто не? Ако можам јас да бидам понервозен, за разлика од, да кажеме, брат ми, сестра ми, што сум ја, зашто некое дете, да кажеме, ако една мајка има едно дете кое било вакво, друго е такво, тоа е работа на некои генетски детерминанти и тука нема ништо чудно. А реално одбивање е веќе нешто друго. Кога детето и реално одбива, е, дозволите, тогаш веќе ќе почне да уназадува во тежина, да добива многу помалку отколку што сме навикнале да тоа дете добива и така натаму, тоа веќе проблемот станува малку посериозен и тога треба веќе да, како да кажам, да се применат некои мерки за да тој проблем биде веќе и надминат. Надминат, да. Некаде ќе треба и лекување, ќе треба и третман и така натаму. Ете, наведовме повеќе, нели, здравствени и социолошки причини кои што би довеле до овој проблем, односно одбивање на самото дете да го изведува актот на доење или цисање. Сега, како резиме на сето ова што претходно го рековме, би ги посочиле кои се оние поглавни и покарактеристични причини кои што доведуваат да детето не сака да цица? Да, па еве, значи, ние ова го елабориравме и како резиме, сосема на кратко, само колку да потсетам уште еднаш, за да запомнат родителите. Прво, причини за одбивање на дојката може да бидат, рековме, и од страна на детето, и од страна на мајката, и од страна на средината. Прво и најосновно е што треба да побараме, тоа е дали постои болест, болка или, да кажеме, инфекција, оштетување на мозокот, некои болки заради повреди кај детето, затнат нос, повреди во устата или заболувања на устата, ние зборувавме за млечница и така натаму, ете, отприлика би било прво тоа. Понатаму зборувавме до сега за тешкотиите во техниката на доењето, тука доаѓаат на прво место исхрана со шише, цуцла, лажалка, употреба и така натаму, недоволно, односно млеко, односно премногу млеко, лоша поставеност, преполнетост на дојките и така натаму, притисок на задниот дел на вратчето на детето, на главчето, ограничувања на подоите, некогаш, зашто не, можам и слободно да кажам, недисциплина од страна на мајките по однос на доењето, потешкотии во координацијата, тоа зборувавме, промени кои што од време на време може да настанат кај мајката, во средината, во семејството, во домот, одделување од мајката, ново лице во средината, промени во семејните навики, во однесувањето, заболувања кај мајката, промени во облеката, во парфемот, во сапунот, во детерџентите што мајката ги користи и така натаму. И отприлика тоа би било, но тука мораме да застанеме, значи, има и период на нормално одбивање, период кога детето нормално ќе почне да ја одбива дојката, да кажеме, после одреден, пак викам, тоа е индивидуално, подолг временски период. Подолг временски период кога детето веќе се навикнало и на друга храна, и сега е нормално постепено да почнува да помалку сака да цица кај мајката и тоа си е сосема во ред, затоа што веќе детето може и да се одбие. Да. Разбирате? Да кажеме, после, не знам, седмиот, осмиот, 10-тиот месец, после наполнета една година, сосема е нормално детето да почнува. Или после четвртиот месец, многу деца имаат интерес за околината. Тие ќе цицнат неколку минути, па ќе се загледаат во некоја слика, во телевизорот, во некој што Во нешто непосредно блиско до нив тука. Да, некој што поминал тука, некој братчето, сестричето, бабата, дедото, ме разбирате? Така да, сето тоа е нормално. Сето тоа е нормално и си е сосема во ред. И вообичаено, да. Да. Меѓутоа, доколку би се дошло до овие други ситуации кои што ги напоменавте во паралела на другата страна, сигурно понатаму следен чекор кон кој што би се постапило би било лекување или пак подобро би рекле регулирање и воспоставување на нормален континуитет на самиот акт на доењето. Точно така. Да, и сега што би требало една мајка да направи, како ваш совет, нели, за повторно уредно да биде воспоставен токму овој акт и самото дете и самата мајка да бидат задоволни? Да. Е, па, убаво рековте. Значи, прво, ако не се работи за ситуација, за состојба која што треба да се лекува, тогаш ние, еве, да го крстиме тоа како воспоставување повторно на таа мирна состојба. Молам, имаме слајд, па да го и тоа прикажеме и ќе објасниме веднаш според слајдот дека, еве, водење, лекување. Што со ова сакаме да кажеме? Јас ќе набројам некои моменти што треба да се превзема ако бебето одбива да цица. Прво, да се лекуваат или да се отстранат причините. Кои што доведе до сето тоа. Ако е можно, а тоа најчесто е можно, најчесто е можно за среќа, и да и се помогне на мајката и на бебето повторно да уживаат во актот на доење. Еве, прво горе пишува болест. Е па, кога е прашање болест, или кај мајката, или кај детето, таа треба да се лекува. Дали е во прашање инфекција, дали некоја друга болест, се на се детето мора убаво да се, значи, да се лекува. А ако се работи за болка, да се најде причината за болката и исто така да се лекува причината за болката. Ако се работи за затнато носе, да се тоа со капки, овај, отвара убаво, да биде ослободено. А ако има млечница, она сор, што ја викаме, во устето да се тоа лекува и така натаму. Ако мајката добива лекови, да се види мора или не мора да ги прима, најдобро е да не треба да се прима, меѓутоа, ако прима, да се видат, имаме ние на список лекови кои што смее, лекови кои што мајката не смее да ги добива. Да се поправи техниката на доењето, а ако има преголеми резерви на млеко, да се на некој начин, ние тоа во кратко ќе укажеме со слика како тоа да се учини, значи да се испразни претходно дојката, ако има премалку млеко, што мајката да направи за да тоа млеко биде во доволни количини. Ако сме откриле некои промени кои што го вознемируваат бебето, да се тие што е можно побргу санираат, да се отстранат и да расчлениме дали се работи за очигледно или за реално доење. Ако сме откриле дека нешто се случува што му го тргнува вниманието од доењето на детето, исто така да биде тоа отстрането. И ако пак конечно детето едноставно се откажува од едната дојка, да се помогне исто тоа да ја прима таа дојка, или сега конечно ако изопшто не сака, тогаш да се ослониме на онаа другата дојка која што детето ја прифаќа, но да правиме напори мајката да добива поголема количина млеко по пат на, рековме, почесто доење, посериозно празнење на дојката, добивање на исхрана правилна за дојка, како што веќе во овие наши разговори кажавме, и така натаму. Отприлика тоа би било се што ќе треба да направиме за мајката да го воспостави повторно доењето. И сега, да кажеме, како да се стимулира, молам, слајдот, е така, како да се стимулира рефлексот, кој што го викаме окситоцински рефлекс за стварање на поголема количина млеко. Следниот слајд имаме една фотографија. Еве, видите, овде се прикажани